Значи, тотално сте даун. Еве, пара спорове направи. Тотални лузери. Народ се ирни фаќе. Па у мој најцрни дани не сум имал ваков блекал. Овој пораз е демократски овердоуз, чак шо више и за мене. И кој ќе сноси сеја одговорност? Ја, шефе! Многу гледаш филмови, Марадо. А сега да видиме шо направивме и како да продолжиме. Ханджо го елиминирав, шо значи квалитетот дреме у диаспора. Ма ми треба некој тотално бляк. Сол макарон, сол фередон, ларион, ларион, лео, лео, тип, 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 лео, лео, тип, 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 уан, ту, фри, шеф, сити, хе, јас, хе, јас, Преиш инфантилно. Мали мрав, мали мрав, у недрима неста, хајде мори радо, да менјамо места. Преиш ја. Е, мој бане, е, мој бане, ти ми лечиш моје ране, реци бане, е, мој бане. Дали сонце ке нам сване? Преише моја. Опозицијата конечно доби шеф по мерка. Едноставно, нели, се објави и обзнани дека јас им требам да им покажам и докажам дека еден е изборот. На 15 септември, едноставно, нели, конечно ке дојдат и појдат сериозни луѓе за сериозни времиња.